Основниот суд во Охрид го осуди на 16 години затвор српскиот државјанин, 29-годишниот Бујан Угриновиќ, за убиството на 26-годишниот Димитар Матиловски од Охрид, што се случи на дочекот на Нова година на 1 јануари оваа година во центарот на градот. Одлуката судот ја соопшти ова попладне. За време на главниот претрес Бујан Угриновиќ ги прифати сите наводи во обвинението кое го товари и се изјасна за виновен, при тоа бранејќи се со молчење. Критичната вечер Угриновиќ физички го нападнал Матиловски во кафе-бар, а потоа надвор му задал удари, од кои еден во пределот на лицето кој бил фатален за младиот охриѓанец. Преку правниот застапник семејството на убиениот Димитар Матиловски истакна оштетно побарување во висина од 10 милиони денари за претрпената загуба и душевна болка, што ќе биде предмет на граѓанска постапка. При текот на постапката, семејството на Матиловски не беше задоволно од текот на судењето, особено за правната квалификација на делото убиство наместо сурово убиство како што сметаат тие, при што со првичната квалификација Угриновиќ би добил помалку години затвор.